почитувани. Македонската економија се наоѓа во состојба на незапаметена неликвидност, која извира од неспособността на владата на време и редовно да ги отплаќа своите долгови кон компаниите. Овој проблем добива загрижувачки димензии и се заканува целосно да го задуши стопанството. Јасно е дека компаниите немаат пари, но неликвидноста изразена во бројки покажа колку е навистина тешка кризата во домашната економија. Најновите податоци на Народната банка се фрапантни. Дури половина од активните компании во земјава, односно 37.754 од нив се блокирани. Вкупниот број блокирани сметки на приватни фирми пак заклучно со мај достигна 58.131 компанија. Додека компаниите во Македонија се гушат во неликвидност, Министерството за финансии излече нови 70 милиони евра од домашниот пазар преку издавање на државни записи, со што дополнително ја стимулира и онака тешката неликвидност во стопанството. За да се ублажи неликвидноста во македонското стопанство, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија веќе неколку пати излезе со предлог мерки кои се уште и стојат на владата на располагање. Прво, веднаш да го објави долгот на државните институции кон приватниот сектор по основ на неисплатени побарувања и долгот на владата по основ на поврат на данокот на додадена вредност. Второ, итно да ги исплати сите долгови кон стопанството, што ќе представува најголема финансиска помош на компаниите во време на криза. Трето, најпрво да го намали, а потоа и сопре задолжувањето кај домашните банки и другите финансиски институции и со тоа да му ги остави на стопанството ликвидните средства за работа. Огромните средства кои се расфрлаат за непродуктивни трошоци се основа за економската криза и генератор на неликвидноста во стопанството. Владата да престане со трошењето за реклами, фасади, тажни врби, златни огради и споменици, а со тие средства да се раздолжи кон македонската економија и стопанството.